Едно чудесно мало зрно, најдобриот залак од љубовта, волшебна планета која ги поразува сите светски чуда. Милиони и милиони чудесни и бајковни дела извираат од мирисот, допирот, чекорот и прегратката на бесценетиот дар, детето. Еден чист универзум кој одеднаш ви ги менува сите приоритети и ве носи на вистинскиот пат. Дајте му насмевка, дајте му љубов на детето и тоа ќе ви ги обои најубавите фантазии. Нема среќа, ниту планета каде не стасува невината детска желба исплетена од цвеќе, балони, гласни насмевки. Кое е најсигурното место за едно дете, прашувам? Прегратката на една мајка и рамениците на тато кои секогаш градат среќни денови, месеци и години. Да, понекогаш земаат дел од нашиот трепет, страв, го одземаат и сонот кога се болни и немоќни. Зашто само една стркалана детска солза може да ги изгребе до болка сите наши срца. Само тоа, детето, умее да најде сѐ во ништо и да даде сосема нов смисол на животот. Добре дојдовте на дипломатскиот хуманитарен концерт „Слушни ме со своето срце“, кој во чест на Меѓународниот ден на детето, 1 јуни, Здружението „Добре дојде Македонија Welcome Center“ го организира во соработка со Македонската телевизија, како и 18 амбасади во нашата земја. Собраните средства се наменети за штитениците во Заводот за рехабилитација на деца со оштетен слух, говор и глас, други пречки во развојот, Кочо Рацин, Битола. Ве покануваме да бидете дел од оваа благородна мисија. Едноставно е, само еден повик кон телефонските броеви испишани на вашите екрани ќе направат да се чувствувате подобро. За среќа, за поквалитетен живот на деца се работи. Повикот чини 100 денари. Секое дете има право да расте во топлина и љубов, без грижи и болка. Но, кога животот ни ја покажува и потемната страна од боенката, тука сме да помогнеме и да овозможиме достоинствени и потребни за среќа мигови. Оваа година почесен покровител на добротворната кампања и концерт е Вишеградската група, која го прославува својот 30-ти роден ден. Соработката меѓу четири земји, Чешка, Полска, Унгарија и Словачка, датира уште од 14-тиот век. Од 2000-тата година имаат финансирано преку 6000 проекти од 39 земји. Студенти, уметници, научници имаат големи придобивки од грантовите, стипендиите на фондацијата. Се разбира, уште поуспешно ќе биде и во годините што следат. Благодарност до партнерите и Полска која претседава со групата. Време е веќе полека да се развиорат видеата и музичките подароци. На самиот почеток, како и на секој евровизиски настан, наместо дефиле од знамиња, ќе испратиме срдечни поздрави од 18 амбасади од нашата земја, одејќи по азбучен ред. Заради големиот интерес и заради програмската шема, оваа година концертот ќе биде поделен во два дела, се разбира следејќи ги сите препораки и протоколи. Ги слушаме и гледаме првите девет искрени честитки, упатени по повод 1 јуни, Меѓународниот ден на детето. Драга публико, децата се нашата иднина и токму нив им е потребно нашето посебно внимание. Помогнете им и вие на децата со оштетен слух и говор во Северна Македонија. При телефонското гласање во повод Меѓународниот ден на децата, ве молиме, дадете го вашиот глас за Австрија, матичната земја на СОС детските села и за вундеркиндот Моцарт за неговото пред речиси 250 години компонираното Дивертименто во Д-дур. Ви благодарам и уживајте во концертот. Честит 1 јуни! Пожелаваме ви многу здравје, щастие и усмивки! Ме радува што можеме да ви презентираме музичка пиеса од Фани Менделсон Бартолди, сестра на познатиот Феликс Менделсон Бартолди, која како жена била лишена од музичка кариера. Звират студенти од Баденбојм-Сајд Академијата во Берлин, кои се залагаат за помирување преку уметноста. На сите деца, среќен ден на децата. Dobar den and welcome to Italy. To support vulnerable children in North Macedonia, we are going to offer you a journey through the beauties of our country and a special interpretation of Volare, one of the most famous Italian songs in the world, by our friend Blagoj Nacoski. Images and music to help us fly, especially now. Драги пријатели, градот Чигасаки, град домаќин на македонскиот олимписки тим, заедно со амбасадата на Јапонија, ви го честита Меѓународниот ден на децата. Уживајте во прекрасните звуци на јапонските традиционални инструменти, шамисен и кото, како и на шакухачи, инструмент сличен на македонскиот кавал. Hello, everyone. On behalf of the Chinese embassy, I would like to extend the holiday greetings to all children of North Macedonia. Children carry a hope for a brighter common future. It is our greatest responsibility to put children first and work together to create a future in which every child can reach his or her potential. Happy Children's Day! Dear friends, it is great honor and pleasure for the Polish Embassy in Skopje to be part of the project realized this year by DMWC. Helping people in need, especially children, is crucial not only for them. By doing this, we confirm belonging to the world where the most important human values rule: solidarity, dignity, tolerance. Please join us in supporting deprived kids from the Institute for Rehabilitation of Children. Dear friends, on behalf of the Romanian Embassy in Skopje, I would like to warmly invite you to watch a short video presenting the landscapes of Romania and a beautiful piece of Romanian classical music. I take this opportunity to convey our gratitude to Macedonia Welcome Center for organizing this year diplomatic charity concert and to invite you all to support the children at the Rehabilitation Institute for Children in Bitola. Thank you and happy International Children's Day. Почитувани дами и господа, драги пријатели. Срдечно ве поздравувам на нашиот втор дипломатски добротворен концерт. Би сакал да ви го честитам празникот, Меѓународен ден за заштита на децата. Оваа година во целиот свет се слави 60 години од првото полетување на човекот во Вселената. Во 1961 година советскиот пилот космонаут Јури Гагарин за прв пат ја прелетел Земјата околу нејзината орбита. Во оваа врска избравме за овој концерт снимка од изведбата на Серускиот младински симфониски оркестар на концерт посветен на овој значаен датум и одржан во Бајконур, првиот и најголем космодром во светот. Ви посакувам пријатно гледање. Уживајте во овој допир со магичен свет на класична музика.